сите мрачни типови кои што го креира овој политички трул, корумпиран систем. И после тоа, се разбира, најнов јунак е нашиот премиер Мицко, кој што, за жал, еве ве скоро цела година на власт, приказни кажува, ништо не се менува. Немаме никаков напредок во ниедна област. Почнувајќи, зборуваме за криминал, да, почнаа некои тие да апсат, но кај се големите криминалци да се апсат? Како што викаше Зајко, ќе ставам семафор, па ќе видите како ќе му ги бројчаник, па ќе видите како парите, да, како ќе ги враќаат тие што ги На триумфална Да. Капија. Кај е сега Мицко да го апси, да речеме, сите овие што беа порано пред него, што викаше дека се криминалци, од СДС, од ДУИ, од сите партии што беа. Зошто не ги апси? Туку се да прави коалиција пак со луѓе од Влен, ДУИ ги тргна. Со знам, а тие беа бивши нивни главни луѓе во ДУИ, како Меджити или Максим. Значи, тие само го промени адресот. Кој кого мислат да излажат? Затоа се демократи тука. Се формиравме да се бориме секогаш да се уништи овој политички криминал, да се уништи стопанскиот, митото и корупцијата. И знаете што е најважно? Да се креира една врвна економија. И да престанат младите деца да ни бегаат од државата и по возраст.